по предложената измена и трансформација на овој објект, сметавме дека волку важен објект за историјата, културата и функционирањето на еден град треба многу внимателно да се третира. И заради тоа одлучивме да реагираме за да не се пропастат и уништат неговите суштински вредности. Тоа е оној, да кажеме, професионален порив кој што не водеше да ја предложиме иницијативата. Но навистина една рефлексија кај граѓаните изненадувачко голема зборува за еден емотивен момент кон овој објект и тоа е уште причина повеќе што едноставно сега сме тука да ги повикаме на протест. Мирен, миролюбив и се надеваме со една многу убава порака. Се договоривме да утре на 14 јуни овој протест се одвива во неколку сегменти. Првиот би почнал од 10 часот со потпишување на петиција за да се запре овој атак на објектот. За нас е тој субјект, има душа и многу меморија. За таму некаде попладне околу 18 часот да отпочне говорење за него, за да и ние како стручни лица искажеме она што е проверено и научно и стручно, па и животно. Во таа смисла, тие говорења ќе трајат онолку колку што говорниците ќе имаат за потребно во таков момент да искажат. И она што е битно, дека помеѓу говорниците, освен авторитетите кои што се најавени, имаме и публицисти, скулптори, сликари, да не кажам граѓани. Значи една широка палета. Тоа зборува дека овој собир не е политички, не е партиски и тоа морам да го подвлечам. Многу е битно, ова е обичен граѓански протест. Потоа, на крај од тој говорен дел, ние смисливме еден гест за паметење и го нарековме гушкање, што значи оформување на еден жив обрач околу објектот, за кој што има шема и линија на редица на луѓе кои што фатени за раце ќе направат една заедничка гушка. Ќе го гушнат објектот, но истовремено со тоа ќе покажат дека го штитат. Мислам дека тоа ќе биде момент на припаѓање на објектот на ГТЦ на нас и нас на него.